Драги мои сограѓани, пријатели, роднини, драго моје Ѓорче! Вие овде сте најхрабрите, зашто ние сме посебна сорта на Скопје. Не дај Боже на Ѓорче да му ја земете слободата, духот и гордоста. Ни Лепенец, ни Вардар ке ве пере. Ниту лапица ке ве крпи. Кој ке ви го гледа сеирот? Ѓорче не го даваме. Доста е. Време е. Ѓорче заслужува повеќе. Сакаме промени. И мината сега и овде. Има наши сограѓани кои од дома тивко седат и знаат дека е дојден крајот. Уплашени се, уценети, им се ветува, не знаат кој пат да го фатат. Слушам по сите мала пари ке фрлале. Губат се уплашија. Земете им ги парите, тие се наши и ваши пари. Но тие се најхрабри. Знаете зошто? Ќе го земат калем од врака, нежно, достоинствено, рака под рака, ќе ги казна на 24 март. Ќе заокружат за Сојузот за иднината. За иднината сега. За нашиот број 42. Бројот на Јани, бројот на Софија, бројот на листата на советници во Ѓорче Петров на Бранко Трајчевски. Во 94 година бев 3 месеци во Америка, на Флорида. Размена на средношколци. Семејството во кое бев немаа деца, ме замолија да прашам дома дали може да останам со обезбедени услови за живот. Се вратив зашто срцето ми е во Ѓорче, во нашата, во мојата Македонија. Во моментот, во власта на ДПМН имаме министер од Ѓорче, директор на заеднички служби на владата, председател на собранието. Едниот се оцели во центар, другиот нема завршена фекална канализација во Волково, а третиот, кога оди и доаѓа од работа, не можеме на пазарче да си пазариме. Немаше да влезам во оваа трка да не бевте вие. Вие ме мотивиравте да се вклучам во изборите, заеднички Ѓорче да го направиме пристојно место за живење и заеднички да ги решиме нашите проблеми. Немаше да бидам кандидат за градоначалник, доколку фудбалскиот клуб беше финансиски стабилен клуб, помогнат од општината. Немаше да се кандидирам ако општината дозволеше да згасне европскиот ракометен шампион Кометал Ѓорче Петров. И да имаме и женска и машка кошарка. Ако Партизан, храмот на гимнастиката, не беше затворен. Ако спортот останеше гордост на Ѓорче. Немаше да се кандидирам ако жителите на Кисела Јабука, Стопански двор, Волково пржина ја имаа ветената канализација која самите си ја платија од својот собствен джеп. А се уште плаќаат чистење на септички јами. Немаше да се кандидирам ако Кучково имаше вода преку цела година, а ни кишта ни питка вода за пиење. А Орман фекална канализација. Ако граѓаните од Дексион живеа поспокојно, ако имаше пристапни клучки од влага вода кон Веле поле и за обиколницата, ако немаше во Даме Груев неасфалтирана улица и уреден кеј на Лепенец, немаше да се кандидирам сега пред избори да не беше земен кредит од 1,5 милион евра. Немаше да се кандидирам за градоначалник ако имаше летно кино, ако имаше театар кабаре,
ако имаше уметнички поставки во Ѓорче. Ако немаше урбан живот, не само реприза на фолк-фест во Ландово, ако немаше рап, хип-хоп сцена или рок свирки како некогаш, ако немаше амфитеатар во Ѓорче, ако имаше јавно осветлување со штедливи сијалици, ако имаше изградена инфраструктура до индустријските зони, ако имаше нови работни места, ако имавме парно на газ, да не цепиме дрва преку лето во горештините, ако имавме базен, а се капевме на састав, ако нашите роми од Даме Груев не велеа дека немаат канализација, дека се дават во кал, се кандидира поради немањето капацитет на општината да ја спроведе легализацијата во најкус можен рок, поради недостапноста на општинската администрација. Не дека во изминатите 8 години се нема нешто направено, напротив, паркот во Ѓорче Петров е единствената инвестиција, но сте се запрашале каде отидоа 40 милиони евра, кои општината ги имаше на располагање овие 8 години. Ако само 20% на тие пари се нето приход, а тоа ќе беа 8 милиони евра, или асфалтирање на сите неасфалтирани улици во Ѓорче и канализација до секој дом. Само со овие 8 милиони евра можеше да се направи инфраструктура до индустријските зони, училиште во Хром, доградба на двете училишта Јоаким Крчовски и Тихомир Милошевски, да не одат децата во 3 смени по темница без тротоар, да имаше кружен тег на сред село во Волково. Сите овие средства, ако само еден дел се насочија во спортот, Ѓорче ќе имаше врвен спортски колектив. Но парите ги нема. Каде се парите? Ова е прашање кое ме мачи мене, а се надевам и вас. Но да не заборавам, капитален објект е и споменикот пред СП Планет, но сообраќајно неписмено е тој постамент да ја загрозува безбедноста на сообраќајот. Нема никаква прегледност. Пред да навлезеш во кружниот тек и досега ќе се случија десетина сообраќајки, а веќе ги има не дај Боже жртва да имаме. За вакво смртоносно оружје се потрошени преку 1 милион евра наши пари, а можеа да стават надпатник пред општина да не ни гинат децата. А со тие пари, например, ќе се реконструираше градинката во Дексион, ќе се адаптира објектите во Димитар Поп Георгиев Беровски за неколку паралелки на нашата градинка Росица, ќе се направеше и градинката во Волково, ќе се уредеше кеот на Лепенец да има шеталиште. И вака можам до недоглед. Но јас ветувам дека откако ќе ја преземам општината, моите работни обврски за кои земам плата ќе ги исполнам. Граѓаните од Ѓорче Петров ќе имаат централно парно за грејење на газ. Општината ќе помага на сите ранливи категории преку сопствен фонд. Општината ќе ги помогне сите идеи за отпочнување на нови бизниси. Општината ќе биде гарант за енергетски ефикасни домови. Ветувам дека со моторчето ќе одам на работа кога е топло, а по кафани нема да денгубам, срце на терен ќе оставам за нашето Ѓорче. Мојата програма и програмата на советниците произлезе директно од вас. Во личните контакти на мојот тим се видов скоро со сите што си го сакаат, имаат оставено белег во Ѓорче. Секој поединечно од сите сфери на нашето општествено живење ќе се пронајде. Ви препорачувам топло да ја прочитате. Програмата е отворена за нови дополнувања за реални и остварливи решенија. Во меѓувреме, додека доаѓав наваму, таа нивна црна пропаганда докаоди да луѓето врска немаат што прават. Прво, додека СДСМ раководеше со општина Ѓорче Петров,
таа беше една од најзадолжените општини во Република Македонија. Лага! А не Бог да го прости, ја остави со 80.000 евра во плюс. Со штетната територијална организација, општина Ѓорче Петров ги загуби најзначајните индустријски капацитети. Тие врска немаат дека Лафома, Техногаз, ЈСП база, Фабрика Карпаш, Адинг, дека се сите кај нас. Во време на СДСМ руралниот дел на општина Ѓорче Петров не се инвестираше ниту денар за водоводи, канализација и патишта. Сега бевме во Волково. Светло донесено во времето на СДСМ. Пошта направена за времето на СДСМ. Најзначајните патишта пробиени за да можат луѓето крај со крај да сврзат. Таму беа ниви. Заобиколница се направи за да го развиваат Ѓорче Петров. Каква била нашата визија? 8 години еден ист човек веќе не носи сите женни преку вода со единствена цел – лична финансиска корист. Тоа е гола вистина. Драги мои сограѓани, тоа е вистина. Ништо повеќе, ништо помалку. Тоа трет пат нема да се случи. Доста е, време ти е за пензија. Сакаме промени на подобро за сите честни, работливи луѓе кои си го заслужуваат тоа. За едно нормално живење во една нормална општина, во една нормална држава. Дали е тоа премногу? Не смееме да ги гледаме како ни се уништува Ѓорче пред своји собствени општини, пред своји собствени очи ни пропаѓа нашето место на живење, нашите домови, нашата иднина и што е најважно, иднината на нашите деца. Генерале, на 25 март ти доаѓа на кафе војник кој служил во армијата на Република Македонија, во авиобригада, стави го гезвето за кафе, зашто те прелетувам во прв круг. Да живее Ѓорче, да живее Македонија!